Вторник, 7 мај, кратки вести во 12 часот. Една деценија по почетокот на работите, автопатот Охрид-Кичево и понатаму не е готов и останува една од топ темите на жителите на овој дел на државата. Екипа на Охрид Прес го помина овој патен правец и преку фотографии и видео на нашата веб страна може да погледнете до каде се градежните работи. Автопатската делница Кичево-Охрид е дел од коридорот 8 во должина од 57 километри и инвестиција од 598 милиони евра, односно далеку над првично предвидените 374 милиони евра. Изградбата трае веќе полна деценија и останува една од топ темите во охридската јавност, пред се поради фактот што лошите услови за возење на патот предизвикаа неброени сообраќајни незгоди во кои загинаа многу луѓе. Читателите на Охрид Прес во повеќе наврати го искажуваат својот револт од состојбата и потсетуваат на огромните средства кои се потрошени и прашуваат кој ќе сноси одговорност и ќе ги врати вишоците на исплатени пари. Праисториската населба Кајлин на албанскиот брег на Охридското езеро е најстара во Европа, датира од пред повеќе од 8000 години, потврдија резултатите од истражувањата кои полни 4 години ги спроведуваат археолози од Универзитетот во Берн, Швајцарија и соседна Албанија. Археолозите открија дека на овој дел од езерото се наоѓале куќички со потпорници уште пред околу 8000 години. За време на серијата нуркања и истражувања, археолозите открија докази што сугерираат дека населбата била зајакната со илјадници шилести колци кои се користели како одбрамбени барикади. Атлетичарот на Атлетскиот клуб Охрид Јован Стојовски е нов македонски рекордер во дисциплината 400 метри со пречки. Тој на меѓународен митинг во Марибор, Словенија, патеката ја истрча за време од 53 секунди 65 стотинки, со што го собори рекордот стар 44 години на Бранко Илиевски со време 55 секунди 11 стотинки. Стојовски повеќе од задоволен од постигнатиот успех. Со овој последен успех тој сега е носител на девет државни рекорди. Времето денес сончево и топло со мала до умерена облачност. Дува слаб до умерен југозападен ветер. Максималната температура во Охрид до 21 степен. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.